Не, ма чека, ема се по... Айде, каде? Не вие, не вие, на Златки ви към. Да, да, сайде. Писамо из пружена рака подалеко. Да, да, да. Не може, но... Расшири го мате. Како шо гледате протести ви, како шо неја ви продолжува, за да скренем внимание на власта, да дојдеме до средба со нив некако, еве, сакавме да блокираме патов овде на Заполшки мост. На жалост, вчера не викнаа полиција, не ни дозволија, постоеле законски пречки, магистрални, автопатишта да не се блокира. Еве, има полиција, гледате, сим кога кажува се. Ние од овде сега бараме средба во владата, барем представници неколку души, да ги разгледаме повторно овие проблеми и заедно да најдеме едно решение, да не се мачиме тај ние, тај тие, тај полиција, тај сите да ги да ги вознемируваме. А најмногу ние, верувајте. Нема стрес, е лучево. Доколку нема средба, што ќе бе? Ќе продолжиме понатаму, ќе се договориме. Пак, пак пред општина, пак низ град, пак може овде да дојме, па Скопје може ќе одиме. Не... Како ќе се договориме, така? Важно, не се откажувам. Кажи ми, како се чувствувате ве денес? Денеска трагично се чувствуваме, мизерно. Повеќе полиција има, него протестанти што сне, така да се наречиме протестанти, оти си ги бараме своите права. 6 години, 6,5 придонеси нема платено. Тоа е еден кредит до животен земен на 2000 денари, 3000 помалце од пензијата да го плаќаш. Мислам дека не е согласен со никои услови. А премиеро да му порачам што рече, че клам железна опинца, ама за жал опинчариве во градов се умрени, не можеме да најдеме опинчар, да му направи опинца железна, за да достане ги просечната плата од 30.000 денар. Ние сме толку револтирани, бесправни, еден, да не наречам, ром, под сато седи, има здравствено осигурање, ние немаме, а вработени во државна фирма. Нема појче што да кажам. Жарко Талески. Значи, како што гледате, сагата наша продолжува. Знаеме дека овие мерки се непопуларни, меѓутоа, на повеќе наврати знаете и вие дека и писма праќавме да оствариме состанок со било кој од владата, затоа што овие проблеми наши се многогодишни. Меѓутоа денеска се чувствувам должен да го кажам тоа, може да е дезинформација, не знаеме, меѓутоа имаме информација од владата дека од денеска побарале некои информации од генералниот директор за да се решат проблемите со заостанатите придонеси. На наредна владина седница, као че се решавало за заостанатите придонеси. Меѓутоа, дури не видиме, ние не веруваме во тоа. И еден апел е до сите надлежни, Совка, како представник на обществениот капитал, премиеро, вице-премиеро, да најдат 5 минути за овие отпишани луѓе, јас ги нарекувам отпишани. Значи да најда 5 минути сходно време за да ги разрешиме овие проблеми. Не дека се лесни, меѓутоа било какво решение е подобро од никакво. Кој каже дека ќе се решава на владата? Значи генералниот директор е моментално во влада, дека побарале информација од сите вработени за да се колку е вистински побарувањето од Министерството за труд и социјала за да се решат придонесите, затоа што минатиот пат пред 10 години, 7 години владата ни плати исто вака, се зголеми општествениот капитал на фирмата и ни ги платија за 7 години придонесите. Значи истиот начин за 10 беше. За 7 години. Значи истиот начин на два пати плати. На два пати така. Значи некако што ни беше кажано од премиерот дека дури не се продај, дури не се најде потенцијален купувач, понатак и да се решава, меѓуто, дури не видиме сигурна информација, ние не веруваме во тоа.
Јас сакам да, да го прашам премиеро, додека му требаше... Сакам да го прашам премиеро, додека му требаше кампањата, додека ја шетаја ни зградојве, ни селава, за каков живот за сите зборуваше. За ваков, за потињиве, не смееме ништо да направиме. За парите свои што си ги бараме. Толку само сакам. Дали е ова живот? Да го прашаме и да ни кажи. Јордановска Улга. Evo, gotovo.